Прометот во индустријата во септември годинава бележи зголемување за 4,6% во споредба со истиот месец минатата година. Податоците ги објави Државниот завод за статистика. Истите покажуваат дека прометот остварен на странските пазари бележи пораст од 7,4%. Прометот остварен на домашниот пазар пак е намален, и тоа за 6,8%. Пораст на прометот има во секторот рударство и вадење на камен за 3,8% и во преработувачката индустрија за 4,6%. Според главните индустријски групи, пораст има кај интермедијарните производи освен енергија, капиталните производи, трајните производи за широка потрошувачка и нетрајните производи за широка потрошувачка. Во споредба со август годинова, статистика регистрира зголемување на прометот на индустријата во септември за 12,8%. Во периодот јануари-септември, исто така има зголемување за 6,7%, споредено со истиот период минатата година.